Добре дојдовте во Пчиња на вториот настан, саем на манифестацијата така наречена Везенка, каде што се изложуваат домашни производи, автохтони, од земјоделските производи, пчеларските производи, ракија, вино и така натаму. Втора година по ред, изненадени сме од посетеноста, искрено, не се надевавме на толку луѓе, гледам дека местово ќе ни е мало, за до година ќе мора да бараме поголем простор. Ние сме локална фарма Бислим Доел, кои се занимаваме со одгледување на свињи, произведуваме традиционални домашни производи, произведени од свежо свинско месо, кои ги произведуваме на самата наша сопствена фарма. Производите се познати под брендот Баба Марини. Јас произведувам претежно мед. Медот е органски, потекнува од тука, од местноста на село Пчиња, поточно тука горе во Ридовите. Се работи за еден врвен квалитет. Јас сум Александра, се претставувам со природна козметика, направена од тревки од ова поднебје, собирани од селаните, откупени од наша страна и потоа направени сапуни, направени креми, направени балсеми за уста. Приход што ќе се собере од продажбата на овие производи ќе оди за донација во селската црква Свети Спас. Имаме лутеница, имаме ајвар, имаме печик-мечи, лута блага, имаме тестенини сукано. Парите од продажбата ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Одлична организација, одлично претставување на локалните производители и вкусно претставување, тоа многу ми се допаѓа дека е вкусно. Прв пат сме на овој настан и навистина е прекрасно, прекрасно е чувството да има толку многу луѓе, прекрасна организација, пред се многу ми е драго што е хуманитарен настан, многу се потрудиле луѓето, преубаво е, преслатко е, украсено, многу убава енергија има. Баш ми се допаѓа, има супер избор на домашни производи што може да се купат и што може да се пробат. Прв пат доаѓам во село Пчиња, сум слушала за клисурата, Бислимска клисура и еве, настанов беше повод да дојдам тука, па се надевам ќе можам да ја посетам и клисурата. И мислам, мене ми се допаѓа, особено што, да речеме, ние во Скопје што живееме, навистина ни фалат, нели, ни фали пристап до такви производи домашни. Нашата цел е овој саем да прерасне во традиционален.